Общинската изборна комисия Струмица, която брои 12 членове, е веќе спремна с добиването на доверливиот и недоверливиот материјал со исклучок денес на 22 четвртък ќе го добиеме уредот за идентификација, биометриска идентификација. Материјалот предпоставам... Материјал, како што гледате, е цел спакуван, среден и утре подреден распоред, ќе биде подигнат секој избирачки одбор со соодветно мнозинство членство. Предпоставам избирачките одбори се доволно едуцирани за да го спроведат? Да, има минатиот месец, има обука целосна за цело избирачки одбор и плюс дополнителна за председатели и заменици. Може да ни кажете во среда како ќе се одвива гласањето, кога ќе бидат отворени гласачките кутии, кога почнува, на колку места ќе се гласа, дали нешто има промена барем на местата каде што треба се гласи или остануваат оние истите до сега, за и околу изборниот ден? Изборен процес. Изборна Струмица има 83 избирачки единици. Материјалите, секој подреден распоред, ќе бидат подигнати доверлив и недоверлив, заедно пакован во кутиите, како што ги гледате. И почнуват со гласање од 7 сабајле, се затвора до 19 часот на вечер. Колку гласачи имате евидентирано на единствениот избирачки список? На единствениот избирачки список са 49,562 избирачи. Така. Да. А во текот на утрешниот ден, дали имате евидентирано болни кои што ќе се гласа и како ќе се спроведе тоа гласање? Спроведување на гласањето ќе почне исто. Мора да биде отворено, да се земе избирачкиот материјал со бајле на утро. Почнуваме некаде околу 5:30. Па редоследно си идат, си го взимат материјалот и согласно распоредот од председателот на избирачкиот одбор, мнозинство или тројца најмалку одат кај болните да се гласа. Тоа е во домашни услови? Да, во домашни услови. Болни има околу 300, мислам точно 356 луѓе.